Dragi sograđani, dragi жители на Република Македонија. Знаеме дека многупати досега вашето гласачко право беше узурпирано. Знаеме дека имавте огромни притисоци да гласате за оние за кои што не верувате дека ќе ви донесат подобра иднина на вас и на вашите најблиски. Затоа наредниот пат, кога ќе бидете сигурни дека од вас зависи што ќе се случува во Македонија, а тоа ќе бидат наредните избори кои што ќе се случат во Македонија. Излезете самостојно, излезете по собствено убедување и без никој да ви ја полни главата со било какви лудости, гласете за оние за кои што верувате дека ќе ви донесат подобра иднина.